Во штипската населба Баби почна рехабилитацијата на улицата Крушевска република, а на која ќе се асфалтира површина од 1300 метри квадратни. Градоначалникот на општина Штип Благој Бочварски при денешниот увид на градежните работи истакна дека во Штип почнува градежна офанзива која е со инвестициска вредност од 2 милиони и 600 илјади евра. Се работи за улицата Крушевска република, која што ќе асфалтираме површина од 1300 метри квадратни и сумата на чинење на оваа улица ќе ја кошта општина Штип некаде околу 450 илјади денари. Освен улицата Крушевска република, со рехабилитација и санација ќе бидат опфатени и други улици во градот кои се во дотраена состојба, а меѓу нив се и улиците Петта партиска конференција, Ѓорги Петров и Иво Лола Рибар. Многу е важно да се напомене дека дел од овие улици кои што сега ги работиме се произлезени од барањата, од директната комуникација која што имам со граѓаните и токму веднаш започнуваме да ги реализираме нивните барања. Во наредниот период ќе работиме и на асфалтирање и на доуредување на игралиштето во блок 70. Бочварски истакна дека во штипската населба Баби во изминатите десетина месеци беа направени две нови улици, изградени се стотици метри нова водоводна и канализациона мрежа, беа реконструирани делови од веќе постоечката водоводна и канализациона мрежа, а беше поставена и активна зона за вежбање.